Бугарија не е фашизам. Бугарија е нашиот пријател. Имало некој пат некоја администрација во тој момент на почетокот. Премиерот Зоран Заев жалел, но не поради овие зборови, туку поради негативните реакции во јавноста. Останува на ставот дека Бугарија не била фашистички окупатор во Македонија, туку била администратор кој подоцна се приклучил во антифашистичката борба. Сепак историските факти говорат дека во Македонија има голем број жртви токму од тогаш фашистичката Бугарија, а меѓу нив и 12-тина момчиња од селото Ваташа на возраст од 15 до 28 години, еден од најцрните мигови во македонската историја. Според Заев, тие били убиени од фашистите, но не бугарски, велејќи и дека меѓу македонците имало луѓе со, како што вели премиерот, фашистички изблици. Премиере, ќе ја подсетам на масакрот кај Ваташа, каде што беа убиени 12 македонски млади момчиња. Според вас, кој ги убил тие момчиња? Бугарскиот фашистички окупатор или бугарскиот администратор и пријател? Фашистичкиот окупатор. Како што имавме и фашистички изблици, дури и на наши сограѓани, со предавства на македонски револуционери, на македонски партизани и на македонски херои. Фашизмот нема етничка боја. Скандалозното интервју на Заев дојде по бугарската блокада за стартот на преговорите на Македонија со Европската унија и покри кажаното за БГНС, Заев не е сигурен дека тоа може да помогне за Бугарија да дозволи прва меѓувладина конференција. Дали ќе помогне интервјуто? Не знам дали ќе помогне интервјуто. Сакам да му помогнам на мојот македонски народ, за да има други погледи на светот. Сакам да бидам одговорен политичар, кој што не калкулира со својата политичка кариера, туку отвара перспективи за својот народ и за својата земја. Тоа е европско лидерство, тоа е одговорноста на политичарите кои што добиват чес да носат одлуки и да водат напред. Заев се дообјасни околу изјавата за менување на таблите, каде пишувало бугарски фашистички окупатор. Вели промената била само во тоа што бил тргнат зборот бугарски, а останале зборовите фашистички окупатор.